Изразивме револт и згрозување по вчерашните информации кои ги добивме, каде што децата беа изманипулирани, злоупотребени, со високо морална свест од страна на децата да го пошумуваат градот, и многу е активистички, еколошки, би рекол, и детското учество во пракса. Меѓутоа, кога забележавме дека се носат мајци од главниот загадувач во Кочани, и тоа е во спрега со директорот и локалната самоуправа, сметаме дека е неодговорно и бевме разочарени, моравме да реагираме и дојдовме денеска тука во Кочани да дадеме поддршка на граѓаните да го кренат гласот, за да се стават не само мирни станици, туку и да се заштити елементарното здравје на децата, односно да се помогне да контролата која ќе направат и притисокот на граѓаните, главниот трујаш, би рекол, на градот Paper Mill ги стави под контрола состојбите врз основа на притисокот што ќе го направат граѓаните на Кочани. А тоа не само мирна станица, туку е и да не ги стават децата во таква ситуација да се чувствуваат злоупотребени и изманипулирани.